Овој викенд се одиграа натпреварите од 12-тото коло на Втората футсал лига, која ќе биде комплетирано вечерва со натпреварот во Демир Хисар меѓу битолски Конзули и ланскиот прволигаш Кардаку. Лидерот на табелата, екипата на Мал Ајакс, на домашен терен во Штип со 7-4 славеше важна и голема победа над Кораби од Дебар, каде Седат Мамудов постигна четири погодоци за штипскиот тим. Двоен стрелец беше Иса Дурмишов, а еден гол постигна Теодор Наков, додека пак кај гостиното Дебар двојни стрелци беа Октеј Бекири и Енес Боличе. Кршјака ремизираше против ланскиот прволигаш Овче Поле од Свети Николе на домашен терен во Студеничани, каде двете екипи ги поделија бодовите играјќи 3-3. Голема победа забележа тимот на Балкан, кој на гостувањето кај Енхолон забележа триумф од 3-9. Стружани беа немоќни на овој меч. ССК Скопје на домашен терен со 8-5 забележа победа над екипата на Кратово, со што гостинот запиша уште еден пораз во низа, а пак победа на домашен терен од Партизан Југ загуби, откако тимот од Брвеница беше подобар со 4-6. Во однос на табелата, Мал Ајакс е на врвот со 30 бодови, Балкан е втор со 24 бодови, а пак на третото место со 22 бодови е Овче Поле.